Како може патличанот да биде 70 денари, кога патличанот јас го купувам 170 денари? Јас пред се сум производител. До лани, вештачко ѓубре 20 кила беше 800 денари. Оваа година 20 кила вреќа е 2000 денари. Колку е нафтата? Кај се аргатите? Кај се семињата? Каде е сето тој влог што сме го ставиле? До каде ќе иде ова? Затоа нема домашно производство. Затоа и ќе нема, допрва ќе нема домашно производство. Увозната роба ќе се носи на друга страна, македонските земјоделци, нашите, ние, нема ќе се откажеме, нема без ќарко и работи. Не можеш ти да работиш, а да немаш за себе да работиш за друг. Нека одат и они да работат малку оваа работа, нека идат на Кванташки да ја купат робата и тука да ја продаваат таа цена они што си ја измислиле. Луѓето работат за 200 евра плата, а они ги качија нивните плати на 2000 евра плата. Која разлика е тоа? До кога нас луѓето ќе не угнетуваат и не ќе направат глупи? Па ние не сме глупи, бе, луѓе. Па и ние треба да живееме од нешто. Цените отидоа многу високо. Зборам за сите цени во глобала, а ништо не се направи во намалувањето. Каде 10 денара, 15, 20, 30, 50 денара некаде има, тоа е ништо према она колку што се качи робата. Значи, веќе, ако сакаше да се помогне нешто на народот, требаше цените да се вратат барем една година уназад. Негде, да речеме, во март лани ко што биле, па да се замрзнат тука некаде. Не можеш ти да покачиш цени со 50, 100% и после да намалуваш, смешни работи. Значи, посмешно не може да биде.